3 дена се одржува третиот и последен циклус на работилници за економско јакнење на жените во општина Кичево. Овој проект е финансиран од британската амбасада во Скопје. Од април 2015 година, женската граѓанска иницијатива Антико започна со имплементација на проектот Економско јакнење на жени во 2 општини, кој финансиски е поддржан од страна на британската амбасада во Македонија. Главната цел на проектот е дизајнирање на модел и пилотирање на партиципативен пристап базиран на доказите во креирањето на ефективни родови политики за економско јакнење на жени. Проектните активности се спроведуваат во општина Битола и Кичево, како мултиетнички општини кои во рамките на својата територија вклучуваат рурални и урбани средини. Проектот ќе биде имплементиран во периодот од 1.4.2015 до 31.3.2016. Целни групи на проектот се представници од локалната самоуправа, засегнатите граѓански организации кои действуваат во областа на женските и човековите права и економското јакнење и невработените жени од општина Кичево. Проектот преку имплементацијата на активностите ќе придонесе кон креирање на родово сензитивни политики и акции за зголемување на учеството на жените на пазарот на трудот на локално ниво и креирање на овозможувачко опкружување за подобрување на неповолната положба на жените во пазарот на трудот во општина Кичево. Од вчера до утре се одржува третиот и последниот циклус на работилници за економско јакнење на жените во општина Кичево. Во моментов сме тука, го сработуваме третиот и последен циклус на работилници во општина Кичево, наменети за економското јакнење на жени. Овој трети циклус е наменет конкретно за креирање на оперативен план за 2016 година за економско јакнење на жените. Овој оперативен план се прави врз основа на акцијскиот план кој што го сработивме во вториот циклус на работилници, каде што акцијскиот план е сработен за годините 2016 и 2017 година и дополнително целните групи сработуваат, односно разработуваат 2 конкретни пилот мерки насочени за работа директно со невработените жени и на нивното економско зајакнување. Инаку целта на самиот проект е да докажеме дека преку еден партиципативен модел базиран на докази може да се работи на родовите прашања и да се креираат конкретни промени кои што ќе донесат резултати за целните групи. Наши целни групи се невработените жени од општина Кичево, а инаку сите документи кои што ги подготвуваме тука на работилниците, ги подготвуваме партиципативно, односно конкретно тука се работуваат представниците на единиците на локалната самоуправа, на засегнатите релевантни граѓански организации и невработените жени. Значи, овој проект е финансиран од британската амбасада од Скопје. Да, се спроведувале можеби малку порано вакви проекти. Ние сега овдека во Кичево правиме еден монументален првичен чекор напред за воведување на родовата политика во самата единица на локална самоуправа, односно во општината. Секако тоа е сепак за поздравување, затоа што имаме многу позитивни, како да кажеме, сознанија дека овој акцијски план што произлезе од овие работилници од самиот проект ќе биде усвоен, што значи во следните 2 години ќе се работи и директно општината ќе се заложи за работење на економско зајакнување на жените од општина Кичево.